По повеќе години почна да се инвестира и во инфраструктурно уредување на Штипската библиотека. Во детското одделение се постави нов ПВЦ под, кој ги исполнува стандардите за звучна пригушливост. Воедно во детското одделение беа направени и други измени. Во одделението за деца се направени нови рафтови, создадени се нови современи модерни услови за нашите најмали читатели, со тоа што имавме само едно детско катче, сега имаме веќе три детски катчиња, каде што децата ќе имаат посоодветни услови за работа, соодветни услови за своите проектни активности и за креативните работилници што се случуваат овде. Освен измените во детското одделение, ПВЦ под ќе се постави и во одделението за возрасни, каде има и други дополнителни новини. Во тек е поставувањето на подлогата и на одделението за возрасни, а за студентската читална е набавен мебел, соодветен за студентите по современи стандарди, со поддршка на Министерството за култура. Светските библиотечни стандарди се многу строги во поглед на инфраструктурното уредување на библиотеките. Објектот мора да е топлотно и звучно изолиран, подовите мора да се звучно пригушливи, а на секој читател треба да има најмалку 4 метри квадратен простор, кој мора да биде просторно изолиран и со свое осветлување. Објектот на Штипската библиотека е изграден во СФРЈ под сите стандарди. Има пет ката со три нивоа, од кои има четири читални со 130 маси и четири кабини за индивидуално читање. Располага со над 130.000 монографски публикации и околу 1000 наслови периодика обработени според постоечките современи стандарди.